Предводени од бегалецот Никола Груевски и неговиот извршител Христијан Мицковски, ВМРО-ДПМНЕ се врати во најцрниот ден на македонската демократија, 27 април 2017 година. На граѓаните сѐ уште им се свежи сеќавањата кога вооружените насилници упаднаа во парламентот и се обидоа да убијат пратеници, новинари и вработени во собраниските служби. Насилниците кои дивееа во законодавниот дом и пред очите на домашната и на светската јавност, тепаа пратеници, кршеа, уништуваа, се обидоа да ја погазат волјата на народот и ја доведоа државата на раб на граѓанска војна. Не го бранеа уставот, туку ја бранеа фотељата на бегалецот од правдата Никола Груевски. Така беше и вчера, предводени од Мицковски, кој и самиот беше дел од толпата пред собранието на крвавиот четврток, застана токму зад овие осудени насилници, застана на браникот на криминалот и насилството. Почитувани, граѓаните ги препознаваат деструктивните политики на ВМРО-ДПМНЕ и затоа се казнети шест пати за 4 години. Тоа најдобро го препознаваат и граѓаните на нашата Струмица, кои четири пати едно по друго ги испраќаат во вечна опозиција. Граѓаните знаат да проценат кој шири лаги и ја блокира државата. Заради нивните деструктивни политики уште долго ќе останат во опозиција и на браникот на регресот и криминалот. Така ќе биде и на престојните локални избори во Струмица. Ќе продолжат да ги греат опозициските столчиња, бидејќи граѓаните памтат, граѓаните знаат и не простуваат. Ви благодарам.